Веќе некое време се зборува, но сега и официјално Мекларен потврди дека во наредните 6 години ќе ја прошири својата гама со 18 нови возила. Според шефот на дизајнот Марк Робертс, за мала компанија како што е Мекларен, тоа е голема работа и уште поголем предизвик. Но побарувачката за возила од оваа марка постојано расте и потребно е сериозно проширување на понудата. Но за мислата да се оствари треба да се зголемат капацитетите, кои во моментот изнесуваат 4500 автомобили годишно. Тоа нема да биде едноставно, бидејќи е во тесна корелација со технолошките процеси за производство на каросериите од јагленородни влакна. Неа ќе ја имаат и најзначајните од наведените 18 нови модели. Меѓу нив ќе бидат сосема нов електричен суперавтомобил кој е во фаза на тестирање и наследникот на страотниот P1, за кој е планиран плагин хибриден погон. Сепак јасно е дека најголем дел од нив ќе бидат специјални изведби и лимитирани серии на постоечките модели. Ако можеби се прашувате, спортско корисно возило во знакот на Мекларен нема да има.